Здравствената состојба на Билур Калкаван објаснета од нејзиното момче. Лекувањето на актерката Билур Калкаван, на која и беше дијагностициран рак на белите дробови по лекувањето од коронавирус, продолжува со полна брзина. Младиот љубовник Бугра Бахадирли коментираше: „Се фокусираме на позитивните страни на масата.“ Бугра Бахадирли даде изјава за најновата здравствена состојба на Билур Калкаван, која извесно време се бори со ракот на белите дробови, познато е дека е блиску до надминување. Љубовникот на познатата актерка даде изјава учествувајќи во директна програма на една телевизиска емисија. Бугра Бахадирли во својата изјава рече: „Се надевам дека третманот на Билур ќе помине добро. И останаа уште два третмана со хемотерапија. Докторот ќе провери подоцна, но нејзиниот напредок е многу добар. Лекарите чекаат позитивен резултат пред да одат на радиологија поради добрите резултати од прегледите. Ако сакате да создадете драма, треба да се грижите за многу. Но ние постојано се фокусираме на позитивните страни на сликата. Се обидуваме да поминеме низ овој процес на здрав начин, психички.“ Говорејќи на оваа тема, Билур Калкаван рече: „Ракот не е болест како што се сметаше порано. Колку што знаете, постои лек за сите видови на рак. Луѓето треба да им веруваат на своите лекари.“